Правата страна на квадратот изнесува 54 сантиметри. 6 Петарот мачо сметаме ќе ги собереме мазите 4 страни. Браво, бе Кико, браво. Кога игравме училишно, кога игравме играта плочка во училишниот двор, ние пресметувавме периметар. Периметарот на равностран триаголник е 3 по А. Периметарот на равнокрак триаголник е 2 по В плюс А. Периметарот на квадрат е 4 по А. Периметарот на равностран триаголник е Л еднакво на А плюс Б плюс С. Периметарот на правоаголник е L еднакво на 2 по B плюс 2 по A. Периметар на правоаголник ќе пресметаме кога ќе ги собереме, страните на правоаголник 2 по A. Колку пријатели имаш ти, Кико? Сега ја отвори поштата, така? Е, шо ќе им праќаш на твоите другарчиња? Честита, Кико. Имаш ти дома интернет? Не. Немаш интернет? Сега прв пат отвараш електронска поста? Не, имам и братучет. А кај братучет ти? Периметарот на равностран триаголник се пресметува така што пресметаме сите страни на равностран триаголник, односно 3 по А. Парни бројеви се 1, 9, 11. Ова! Ајмо! Јас се дојав Елена Васова за пријател и за да ја пратам презентацијата за мене. Мои контакти додавам така што ќе викнем на Hotmail, потоа ќе одам на контакт. Потоа одиме Your Friend, доле има Add People. И сега тука одновиме лица кои сакаме да ги имаме како пријатели на hotmail.com.